Колешке, креирате поделеност во општеството. Мотивирате поделеност во општеството. Мотивирате, кажете ми, два дена пред избори, по скратена постапка, европско знаме, насила, спротивно на експертско мислење, носите системски закон за кој што сите ние тука треба сме согласни дека е во ред. Насила го терате, ја терате работата. Тоа сакам да ви кажам. Ништо добро нема да направите. Исто така беше за САЈО. Насила истеравме сите работата, па видовте што ни се случи. Само сега ова што ќе биде уште пострашно. И на крајот криминалот е криминал, кај да биди. И треба да си одговара кој направил криминал, а за да одговара треба да има закон како што треба. А не да правиме закон кој што во старт дава сомнеж на одредена група на луѓе, цела опозиција и експерти, професори и адвокати, кои што велат дека законот не ви е во ред. Сомнеж, уште одма не почнато му фрламе на таа институција. И како да биде кредибилна? Пратеничката Исмајловска Старова.